или не Бесар Ибраими пројде низ нозете, му продаде тунел на Ричко, велам, ми се чини дека повеќе беше случаен, меѓутоа контактот постоеше. За доволно среќа, ќе го видиме уште еднаш тоа. Ибраими, случајно таа топка, мислам, низ нозете на Ричков, меѓутоа контактот постоеше, несреќен веројатно, меѓутоа постои доволно за најстрога казна. Жолт картон за еден од асистентите на Горазд Михајлов или на Михајлов, сеедно. Во секој случај, точно е дека немаше намера, меѓутоа тоа не може да го избегне никако судијата Трпчевски, контактот кој што беше очигледен и поради кој Ибраими беше соборен и доаѓа во позиција да изведе во 31-та минута пенал. Ибраими досега три гола во шампионатот. Два против Победа, еден против Шкендија. 32-та минута почнува, Ибраими, Божиновски, Ибраими, Струга води 1-0, не би рекол заслужено, најреално беше да биде израмнето, меѓутоа еве, по она грешка на Силис, пропуштената шанса, по несреќниот пенал на Кратовци со 172-иот гол на рекордерот според погодоците во македонското првенство, Бесарт Ибраими, четврти оваа сезона, Стружани поведуваат со 1 спрема 0.